следен план ни е да направиме подкаст со двајца, тројца од нашиот клуб и да дојдат повеќе од нашето училиште деца. Имаше доста квалитетни снимки, доста добри производи, но сепак надежта ни беше поголема од тоа и знаевме дека ќе добиеме некаква награда. Имаме доста планови за следни продукти во нашиот медиумски клуб. Еден од нив веќе го спроведуваме, тоа е веб страница на нашата општина. За следни продукти или во иднината ние би сакале да продолжиме со нашата архива, со весници. Најмногу сме среќни што можеби нашиот труд и беше согледан и проценет од страна на стручни новинари и среќни сме што тие сфатија што ние сакаме да кажеме, сфатија која порака сакаме да ја пратиме и среќни сме што едноставно на овој начин можеме да се искажеме во контекст на одредени проблеми од нашиот град, можеби од државата, проблеми со кои се соочуваат младите. Би сакале да продолжиме со повеќе видеа од ваков вид. Би сакале да достигнеме поголема публика и да можеме барем за еден проблем да кажеме дека сме направиле некаква промена. Континуирано работевме 9 месеци, сите членови што сме во клубот, повеќе се задолжувавме за истражувачкото новинарство, повеќе истражувавме со други познати личности, истражувавме за нивниот живот, за нивните карактеристики. Во текот на годината објавивме електронско списание. Во иднина очекуваме и се надеваме дека ќе можеме и ќе имаме прилика да ги објавиме истите и новите броеви што ќе ги изработиме во следната година. Успеавме да добиеме трета награда. Тоа е голем успех за нашето училиште, како и за нашиот медиумски клуб, во кој вложивме премногу труд и љубов во работата која ја работевме. Ние сме истакнати за нашиот серијал 5 за 5 и од наредната година исто така се надеваме дека со сите сили ќе го продолжиме овој истиот серијал и ќе освоиме исто така многобројни награди околу него. This is why journalism clubs and media literacy are so important. We want to help you be discerning when you consume information and when you publish it online or otherwise. I ask you to be curious, to question, to analyze, and to seek the truth. Critical thinkers who are able to evaluate and navigate information pollution and publish fact-based reporting are best positioned to be the country's positive change makers.